Какво Солунско поле, бе? Ние на Топанско поле не знаеме шо да ни правим. Солунско. Тук трябва да се ора, трябва да се работи там. Трябва да се протестира там. Да ви кажам, знаете што си мислам в последно време все повеќе и повеќе? Време ми е да се женам. Ей па машките разочарани, о, шо? Ей, шо? Да, време ми е да се женам. Укуманово ви кажат, до 30 се жениш. От 30 до 40 е женив, после Господ не те жени више. Ја имам 30 години. Време ми е. За да можам сам да бирам. Ама, оди одбери бе да те видам. Не, ајде оди одбери, е оваа ќе ја земам. Буслането. Тоа е многу тешка одлука, бе. Тоа е тешко, тоа е скоро кога да купуваш мобилен телефон. Па да, оди одлучи се кој мобилен. Оди земи го. За мобилен баш ќе ти даваат гаранција. И па батерија ќе ти падне. Жена, си подпишал договор? Не смеш. Кој за мобилен кој ќе подпишеш договор, после не смеш да мигрираш, не. Да, си под. Која да би? Зашто нема на пример една жена да би? Тоа што е за зимање. Добар ден, добар ден. Еве толку пари, дајте ми една жена. А. Колку давате гаранција? 30 години. На што, на каросерија или како и да сте? Само на каросерија. Зашто нема така? Еве, викам, која да биде, каква да биде? Еве, вие кажете која да биде. Еве, според некои параметри, да има факултет завршен. Добро, да има факултет завршен. Па тоа не е страшно. Во Македонија денеска сите имаат факултет завршен. Има 675 факултети у Македонија. Дисперзирани, расперзирани, надсперзирани. Тоа не е ништо страшно. Денеска не можеш да најдеш без магистратура, бе. Сите се на магистратура, сите пишуваат магистерски. Не можеш тема за магистерска да најдеш, бе. Да не ти се поклопи. Нов оглас. Продавам магистерска тема. Не многу користена. Гарантирам с личност до 70%. Не е копи пастирана, што би рекле некој. А махери сме. Пази го името за магистерска. Имплементација на макроекономскиот бизнес и на фискалната економија на средни големи и мали предпријатија во Источна Европа во компарација со имплементација на фискалната економија за средни мали големи предпријатија во Македонија, превземено од Америчкиот бизнес и имплементација на фискалната и макроекономски подем на ОНМР. И оваа тема е слична на некоја. Како успеваат, како? 700 збора има унутра. Махери сме за имиња ставање. Како на музеот. Музеј на македонската независност, музеј на ВМРО и македонските паднати борци на жртвите на комунизмот при Министерство за култура на Република Македонија. Можам, само се чудам кога ќе се сретнат со директорот уходникот Савајле. Пошто титули мора да кажа. Добар ден, директоре, на музеот на жртвите на комунизмот, на македонската борба и независност и жртвите на комунизмот, музеот на ВМРО и на воштани фигури. И он му враќа. О, добар ден, господине секретар на музеот на ВМРО и независност на Република Македонија во и жртвите на комунизмот во Министерството при Министерството за култура. Па кога работат овие? Мислам, доека се поздрат, у 9:30 се стретнуваат, у 4:30 више биднало само да праша кај е другиот директор, технички директор кај е. Која да биде? Ајо, жени се, ајо да те видам. Која да? И баш кај она, ако има магистерска, значи е замлатена по науката. Она у наука влезена. Која да? Ајо, еди, земи правничка. Добро, еве ке земам правничка. Ама она дома само ке ти каже. Според член 24 на законот за домување, ти сега ке ги измееш садовите. Како попче. Так, садовите, освен ако не бараш дупки у закон. Не, не правничка, не. Нека биде, што знам, еве, економистка. Од економски ќе си земам некоја. Права жена, брат.
права жена за дома. Со изготвен план, буџет и изгласан за цела година. Ова е за ова. За сметки волку пари. За парно, по-големо, толку пари. За ова толку пари, економисти. Таква нека биде. Стисната... Она, како галичанка стисната. Ваква, дай 100 денари. Тоа за навечер е добро, кревет. Дай 100 денари. Да се стисне. Не. Она не е, не е економистка, не, она ќе ти прави ревизија цело време. И дали е запазена по стапката. Она, ако си купил зејтин, дали си поминал три гранапчиња? Да ги споредиш цените. Ако си купил све од едно гранапче, значи ја муваш продавачката. Ке те искине, бе, кај ке бегаш? Не, не, чека, чека, која да биде? Друга ке биде, не, чека. Економистка, бе, не. Ама економистка, ако е од Прилеп да има студирано, значи она мене ми има фатено преку врски. И ке сака така, лесно да помине. Не, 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 не. Ке си земам, маркетинг менеджер. Маркетинг менеджер, бе, топ. Да, тие се згодни све средени, ама маркетинг менеджер. Она цело време на вечер, ајде, ајде, и она ке ти вика. Кој е мојот фидбек од тоа, бе? Шо? Па ти сакаш да ми го јебеш брендот? Не, треба да биде некоја што има пари. Пари да има, например, да има. Банкарка, бе? У банка на шалта. Дотерана униформа, топ. Само таа е зезнато. Ако и се задужиш 100 денари, цел живот ке ги враќаш. А одма ке ти ги даде. 100 денари, еве ти. И само ке ти вика, окей, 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 окей. Окей, ке ги вратиш илјадарка, окей, окей. Сакаш уште стотка? Сакам, окей, окей. Не, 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 не банкарка, не, не. Ке земам студентка од историја некоја. Ама таа па само ке се присекева. Се секеваш ли ти? Мана женските сите кој да студирале историја. Се секеваш ли? Кога бев мен? У Охрид тоа же појма не. Моја појма не. Па како памтат слонови едни, како памтат. Бог да чу. Не бе, брат. Ке си земам од политички науки, ке си земам. Од политички науки. Тоа е права женска, политички науки, стабилно. Очек, она која е од политички науки, значи овие ја надлетуваат од партијиве цело време. Значи она ќе влезе у партија. И она ќе биде политичар. Значи она ќе ти биде без емоции. Она на вечер. Не. Она ќе ти... Ке ти обеќа, ке ти обеќа, ке ти обеќа! Купи ми ова, купи ми она, купи ми ова, купи и ова, и ова купи, а вечер ке... Идеш ти дома и она ке ти каже, види, испадна некој приоритет, али види, моја бетот е тука. Ти труди се, работи, и на ден ке ти се исплати. Не. Правничка, не, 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 правничка, не. Ова е политички науки, не. Докторка ќе си земам, бе. Докторка, бе. Тоа ти е кога да чуваш дома автомеханичар. Све ке ти поправа по дома. Мислам, на тебе ке ти поправа. На... Ама чекай, бе. На автомеханичар колата му е најрасипана на свет. Не, докторка е зезната. И она води љубав само на вечер, строго. Зашто? Па навикната е на дежурство, строго, трета смена. И све, нема спална. Каква спална, нормален. На скришни места по дома. И само ке те брза. Ајде, брзо, брзо, брзо. Ама што е работа, зашто ме брзаш? Абе, министерот шета нон-стоп. Ајде, брзо, ајде. Ајде, брзо. Ајде, брзо, како е напален, ке не ебе и двајцата. Ајде, побрзо.
Витек на... Новинарка ке си взема. Абе, новинарка ке си взема. Која заљубена у тебе ке те гледа цело време као насловна страна. Топ! Срце, ја вечер ке искачам со другарите. И она овезда ке те каже, ако не се вратиш со сензација и топ сторија, не, мислам, ич не искаче. Одма ти си искаче, немаш проблем. Скандали вечерта, немаш гајле. Да, ама чекај. А ако биде ТВ новинарка? Не, она ке води љубав само у прајм тајм. Она се соблака так и ти вика, минути за најуспешните. И кој сака жена у средо вакво? И да му каже, имаме вклучување на колегата од терен. Остани тука по рекламите. Новинарка, новинарка. Не, не новина. Чекај бе, а новинарка ако ти се погоди како Латас? Новинарка ако ти бе... По дома разфрљано, катастрофа по дома. Сад ви не измиреме, катастрофа. Она ти вика, лево, какво окружување живееме. Ние сме лидери во кучниот совет. Кај нас парното е најтопло. А ако ти се погоди како Васко Ефтов? Додуше, сите жени се како Васко Ефтов. Она... Има 400 прашања у секунда, бе. А знаеш кога си го сакаш да го направиш? А руши ка знаеш деца, а што сакаш да кажеш дека не си можел децата да ги темеш во школа? Тоа не сакаш да кажеш? А? Не, не, чека да видам ја ти, што сакаш да кажеш? А ова што е овде? Зашто не си исклучил риглата? Зашто не си чорапите у чош фрлени? Па тоа е фенг шуи, мори, будалови камедна.